Патронажната служба при Здравствениот дом во Штип континуирано и секојдневно ги врши своите работни обврски. Снегот не е пречка за медицинските сестри редовно да ги посетуваат старите и изнемоштени лица, како и мајките со своите новороденчиња. Нормално дека не не спречи, дури и имаме од страна на Министерството за здравство задача, значи почести посети кај тие лица кои што се сами дома и знаеме дека во нашите семејства обично младите се на работа, па старите во текот на до попладневните часови само се сами дома. Откако снежниот бран и ниските температури ја зафатија нашата држава, патронажната служба има извршено околу 300 посети, од кои 200 се кај стари и изнемоштени лица, а 100 кај мајки со новороденчиња. Старите обично се послушни, тие се придржуваат кон терапијата на нивните матични лекари, не излегуваат од дома, значи и си пијат редовно терапија. Значи ние на нашата посета им мериме крвен притисок, шеќер во крвта, мрзноти во крвта, им даваме совети како да се справат со ладното време, што да јадат, значи какви топли напитоци, да не излегуваат од дома. Кај младите мајки, обично тоа се посети на новороденчиња и на доенчиња. Исто така и тие се придржуваат кон советите на нивните, значи, лекари, матичен педијатар. Значи, за дечињата најдобро знаеме дека прво е исхрана со доење, зборуваме за новородените и за доенчињата. Значи, да си редовно да си ги доат своите бебиња, да си ги носат на контрола, редовни вакцинации. Инаку, патронажната служба, освен Штип, ги покрива и околните села, а во бројки тоа се околу 5000 жители и една третина од посетите се направени токму во тој дел од општина Карбинци.